21. Вечерва ќе имате можност да го запознаете вистинскиот, највистинскиот дедомраз, кој од северниот пол ни пристигна во Северна Македонија. Добро ни дојдовте. Како патувавте, да немавте проблеми на граница, ви барали сертификат за вакцинација? Да, ми барав сертификат, меѓутоа ние сме таму во Лапонија сите вакцинирани. На време, по трета вакцина имаме добиено. Немаше проблем, не се плашите од Омикрон? Никаков проблем нема, зошто да се плашам кога се е во ред со вакцините. Драг наш дедомраз, дали знаете што ни е заедничко на вашата земја и на нашата земја? Или поточно, на она територија од кај што доаѓате вие, северниот пол, и на нашата земја, Северна Македонија? Видете вака, во северниот пол од кај што јас доаѓам, секогаш има снег. А додека овде, повремено. И јас секоја зима доаѓам овде во Северна Македонија. Да дојдам тука, да ги посетам најмладите и да ми оставам подароци. Подароците за децата се најголемото богатство. Помнавте дечињата. Имате ли различни барања во честитките децата од развиените и од неразвиените земји? Што барат едните, што другите во честитките? Видете, јас во сите земји патувам и затоа ги знам желбите на децата. Кај нас овде, односно овде кај вас во Македонија, желбите се многу поголеми него во побогатите земји. Таму децата имаат огромни задоволства и желбите не им се толку големи. Иако некој викаат дека ако се побогати земји, желбите се поголеми, меѓутоа не е точно. Желбите се поголеми тука во Македонија. Како успевате во цела оваа економска криза да им ги исполните желбите на сите? Како успеавте со баба Мразица да купите толку пакетчиња за сите деца од цел свет, а на вистина све е многу поскапено? Успеам, зашто кај нас ги има подароците. Нешто купувам, нешто ги имам од собствено производство и така секаде стигнувам да однесам подароци. Во Лапонија е многу ладно, може би на време замрзнаа цените? Во Лапонија цените се замрзнати многу одамна и таму ништо не поскапува. Таму е многу убаво, има стабилност и се е добро. И затоа имам многу задоволство кога доаѓам мамо. Видиш, ладно е таму, меѓутоа јас поднесувам ладно и многу е убаво ладно да биде. Кога тргнав од Лапонија, многу беше ладно. И со санката многу добро поминува. Меѓутоа, кога наближав на југот во Република Македонија, јас морав да се однесувам поинаку, на санката да ставам тркала, зашто снег немаше. Меѓутоа, сепак, на некои места можев и да летам и така да побрзо стигнам овде. Раз, вие сте среќен што патувате со санка, замислете да требаше да ставате гориво во Македонија? Видете, да би морал да ставам гориво, не знам како би излегол на крај. Тука гледам горивата се многу поскапи него кај нас. Кај нас и нема толку поскапувања, скоро да нема, се е стабилно. Видите дека децата имаат многу големи очекувања во Македонија. А какви се честитките до дедомраз од политичарите, од нашите во Македонија? Честитките. Сака тие од вас? Да им донесам стабилност во државата и да им донесам многу среќа, да им донесам отворање на многу фабрики, мислам да можат да успеват луѓето да живеат подобро и така натаму. Може би да се вратат младите во Македонија? Дете, младите и треба да се вратат во Македонија, зашто овде е најдобро. Најдобро е овде. Зошто најдобро? Зошто има периоди кога е лето, има периоди кога е зима. А додека кај мене само зима. И јас мислам дека тука е многу подобро и затоа може државата да напредува. Имате ли некое омилено место во Македонија што сте го посетиле? Во Македонија сум ги посетил скоро сите места. Наречеме Маврово е многу добро. Таму сум го посетил Маврово. Сум посетил Битола, сум го посетил Струмица, Куманово, а најчесто доаѓам во Скопје овде. Храна, македонските пијалоци, што ви се допаѓа најмногу?
сум вкусил од македонските пијалоци и јадења. Тавче, гравче е нешто најдобро, феноменално. И македонскиот ајвар, исто сум го вкусил. Која е вашата честитка до гледачите на телевизија 21? Видете, најпосле сакам да им честитам многу среќа и радост на сите дечиња во Македонија, да убаво да живеат, да растат во мир и да има беричет државата и да оди напред. Тоа ми е најголемата желба за Македонија и за дечињата кои сега растат, кои нас ќе не заменат во иднина. Дечињата се најголемото богатство за една држава. И затоа јас ги сакам децата и затоа доаѓам тука. А јас, почитувани, ќе ви посакам добро здравје и добра мисла. Среќна нова 2022 година. Газоар Витинери. Хо-хо-хо!